До април идната година треба да бидат целосно реконструирани три клона на детската градинка „Детска радост“ во Струмица со пари од ИПА програмата. Струмица доби 200.000 евра, а конкурираше заедно со општина Кјустендил, Бугарија, кој исто така добија толку пари за исти проект. Градинките во Кјустендил се готови, се чека старт и во Струмица. Проектот се однесува на инвестиции во поглед на одржливо искористување на заедничките природни ресурси, реконструкција, набавка на опрема на зелени училници, изградба на зелени игралишта, спроведување на заедничка програма за градење на капацитетите на наставниците, едукација на деца и родители за заштита на животна средина и одржливо користење на заеднички природни ресурси, се само дел од активностите кои ќе се имплементираат со проектот. Проектот е структуриран, содржи три групи на активности. Првата група е инфраструктурни активности за подобрување на условите во детските градинки во Струмица. За оваа група на активности ќе ве информираме подетално во посебна пресконференција, која што тематски ќе биде насочена токму кон оваа група на активности. Детските градинки во Струмица и Кјустендил се очекува да станат зелени со цел да заштитат од животната средина и одржуваат потреба на заеднички природни ресурси и заштеда на енергија. Се очекува зголемување на обемот на значење на наставниците во градинките, децата и родителите за заштита на животна средина и одржливо користење на заеднички природни ресурси во прекограничниот регион. Ќе се воспостави и прекогранична мрежа за соработка помеѓу наставниците во градинките, децата, но и родителите.